Концерт на триото Филип Динев се одржа во вторникот на платото пред Домот на културата Тошо Арсов во Виница. Пенче Кралев на контрабас, Виктор Филиповски на тапани и гитаристот Филип Динев, двајца студенти и професор е џез комбинацијата која во вечерните часови ги забавуваше виничани. Тие се претставија со модерна и традиционална џез музика. Дел од композициите се авторски и за прв пат беа изведени пред виничани, а дел се познати џез стандарди. Формирано е буквално, значи, неодамна. Свиравме некои мои ствари, две беа ствари мои, и другите се познати џез стандарди во наши аранжмани. Така, ние веруваме во добра музика, така да мислиме се што е добро, без разлика дали некој претходно слушал, еве, џез музика или било каква музика, ќе веруваме ако е добра музиката, ако допре до луѓето, онда, значи, секако има слушатели. За вчетврток се предвидени три настани. Од 11 часот во ресторантот Александар Парк во Виница ќе бидат доделени дипломите на матурантите од Средното општинско училиште Ванчо Прке. Вечерта од 19 часот во Основното училиште Гоце Делчев ќе се одржи концерт на духовна музика на црковниот хор Свети Јован Кукузел, а 2 часа подоцна на платото пред Домот на културата ќе биде прикажан македонскиот игран филм Исцелител.